Ајде, здраво живо на сите. Јас сум Борислав Стоилковиќ, вие сте на каналот на МК Информер. Како што може да видите позади мене, има све вкупно, сега ќе ги броиме колку се. Значи, овдека има 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 и 5, 26, 27, 28, 29, 30 души. 30 души. Значи, имаат 30 души, блокираат сообраќај. Видете, немој лигле да ми кажеш, да не ти кажам ја колку си лигле. Значи, јас сум паркиран за да можем да ве снимам дека вие правите поголемо загадување од Вардариште. Во моментов со блокирањето на оваа раскрсница и со тоа што не може да се договорат, едноставно како да ви објаснам, 30 души прават блокада, и ги блокираат луѓето, значи го блокираат обичниот народ, а не институциите. Истовремено, како што може да видите, прават поголемо загадување од она што кој ќе се запали Вардариште. И после тоа, ако ги прашам дали се политички мотивирани, они ќе кажат дека не се. Они немаат никаква политичка позадина позади нив. Од таа страна на блокадата да идеш ти за блокирање. Ако е најавено. Да. 30, 300 или тројца А не, тројца не. И таа е легитимна блокада. Според 21 треба. Е најавена и така, е легитимна. Дали отиде колона према Вардариште? Према Вардариште што отиде колона, тие се организатори на протестот. Јас сум во живо, така да и вие известете. Дека си во живо и знам од кај си. Од кај сум? Информакс. Од кај пише Информакс? Гледаш ли што пише на мене? Знам. Што пише на мене? Каде е Информакс? И од сонце да се без разлика. Известуваш тенденциозно. Не известувам тенденциозно за тоа што 30 души блокираат 100.000 души, а од населбава од 100.000 души нема луѓе. Каде се другите луѓе од населбава? Што им смета? Каде се другите твои колеги? Кој? Па само ти си дојден. Па само јас сум дојден. Зашто сум ја дојден? Затоа што отиде делегација према Вардариште, комплет со придружба од полиција. Па не протестираме таму, бе. Како? Таму ли протестираме? Каде протестирате? Тука. Зашо протестирате? Зашо да го игнорирате? Кој да го игнорира? Зашо да ме игнорира? Шо има? Зашо противите збори? Па зашо да не? Па зашо? Што си ти? Ја не сум фактор, ја емитувам во живо. Шишага ми. И како што, ако ми е известен за протестот? А кај си да известаш? Кај сум, еве сум на улица. Ајде. Да. И? Шо? Игнорирајте, да. Игнорирате медиуми и после да покажат дека да не може да се покаже дека 30 души блокираат 3000 души, поточно 300.000 души у градот. И прават поголемо загадување со тоа што сообраќајот се пренасочува, прават поголемо загадување него Вардариште кој ќе се запали. Има и други партии. Чичко, остај го, немо прај муабет, нека си прај сам со себе муабет. Така, да. Остај го, не Па 30 Тачно, со мене 31. Така е. Јас известувам. И така, пошто се 30 души, нормално дека институциите ќе ги игнорираат, а граѓаните ќе се нервираат. И сега, пошто злоупотребуваат подршката од полицијата да ги заштити, едноставно си протестираат и блокираат цел град. Така да, како медиум, јас имам право повеќе од вас да бидам на улицава и да снимам. И ти ја блокираш улицата. Така е. Така е.
ти не се броиш во таа група, ќе ги блокираат лица. Па не се бројат затоа што јас известувам, мене ми е работа исто како и полицајците тука. Не може да ме тргне никој од полиција затоа што официјално како медиум снимам. Треба да размислиш малце како може мене да ме тргне од улица. Да, па канцерот вие го правите со блокирањето на сообраќајот и што загадуваат цел град. Од 100.000 луѓе на Селбова и никој граѓаните, сами граѓани овие од зграде овдека што се одма пред Вардариште, што највише им смета, тие ги игнорираат, сакаат институциите да ги Така, Марика, и ја кажем, 20 без тројца, викам. Така, да? Така е, па дава подршка, како не? Даваше подршка која имаше луѓе. Сега кога се собирате по 20 души, за што подршка да ви даде? Как е тетя Ваня ти сигнулата, разбираш? Така да. Од провокаторите овој, разбираш? Не е зебанција. Магазава на телевизијава, вашето обраќање овде нема да се распаметува. Секако, јас сум уживо и газдата ме гледа. Да. Во Америка сега те гледа. Секако. Ако, повели. Ево, ака тамани реклама да ми направиш. Тебе ќе ти кажам што да кажам. Еве, ја што јам да кажам, си кажам у лајвот. Па малце, еве ги, 112 моментално се. Браво, јак си многу. Седат од дома и те гледаат. Така. Место... Таму сум паркиран за тоа што веќе која направивте блокадата ја бев на тоа место. Така да, вие направивте блокада и ја не можам да го продолжам патот. Па зато не можам да шетам тркала, сум паркирал ондека, пошто вие сте блокирале овде улицата. Да. Да, секако. Зато емитувам во живо. Затоа кај мене на портал и кај мене на телевизија ги има сите протести у лајв. Тука се 5 души не може да свртат, овдека се уште тројца, а отиде делегација од 10 коли пред Вардариште да таму да протестираат. Пошто таков е најавен протестот. Се собираат тука пред раскрсницата на булевар Србија и како беше другиот булевар, Асном. И од тука со коли одат пред Вардариште. Но на овие не им се одало изгледа пред Вардариште и сака тука да блокираат. Организатор немаат. И така, и секој си дава за право да каже дека има право што да збори и тоа.
Иначе, ако знам да ги изборам полицајци, има повеќе полиција. 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 полицајци. 17 полицајци и 31 демонстрант. Блокадер. Trideset i jedan čovjek blokiraat. Види, Владо, немам што да ги прашувам зашо купиле станови пред Вардариште. Едноставно, ова, ако гледаш со 30 души блокада, е чисто политички со обзир дека се избори сега. Така да, Вардариште гореше и лани, па никој не протестираше. Така, и тие што купувате овие новиве згради, гледе, овие нови згради што се градат, тие се поуште поблиску до Вардариште. И сите се продадени. Така да. А можем да се кледам дека бар половината не се од НСБ. Се души може да се однесат до Колинава, другите се кој знае од каде дојде. Сега се 25, не се више 35. 10 души си отидо. Се собрале и се игра сега протести.
Така им кажеле од штаб, од Министерството за опозиција. Пошто сега Министерството за опозиција се сменети и се обратно наместени. Иначе вчера на протестон пред собрание, као рекоа дека биле договорени оние што протестира за стоп за насилство врз жените и овие не биле мотивирани. Видиш, најинтересната работа е што било кој ако информираш за нив, услиту они имаат право да протестираат, онда е све уреду, ти се смеат и прават муа. Тоа може да го видите на претходниот лет. Ако им правиш муаве дека не чини да блокираат, дека не се управа, одма ти се пуштаат, не си ти нула си, ваков си, таков си. Така да, тоа е. Тоа е, како се вика, демократија у Северџганистан. Си се возат со точаци, си шетаат. Абе едноставно игнор. Знаат луѓето дека кој е нешто политички, кој не е нешто народно, дека немаат зашто да искачат. Види вака. Ге. Си шеткаат луѓе. Нормално. И тоа е. И после тоа, сега пошто се ближат избори, нормално е сега, демек едните протестираат, другите као се бранат нешто. Потешно као ги игнорираат. Така си Едимко, Драган. Секој си прави што си сака. Така, да бе, пред 3-4 години сите ќе излезе. И нормално да ја организира, самите луѓе да се организира како што почна. Исто, на истиот овој начин ги униште и протестите на партизанска за да против хаосот во сообраќајот, кога загина девојчино Теодора. Искочија луѓе, се појавија као они ќе организирале нешто и земаат да ги шетаат луѓето до собрание, до вамо, до тамо и нормално луѓето видеа дека се партиски организирани, ај чао, толку. Така да, тука четворица си стојат. Они пазат кривината, пошто навака може пак некои коли да дојдат од оваа страна и да не им свртат десно. Значи колите им се криви, не им се криви институциите. Тоа е. Лека по лека, еден по еден сиде. Колко стана? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 24, 26. И ја кога почнав да ги бројам беа 36. Така да, дали можам да видам сад? Уште 15 минути. Уште 15 минути и
демек ете им завршил протестот. Да. Да не им се беше му муаветот, ете пистрат многу политика, што било цаква. Единствено што се зајавав е што не си го земав стативот и морам вака од рака да снимам. Иначе фино лепо се стави стативот сега, си испушам цигара кај човек. Али, добре. Ево, после 30 години медиумска работа успеав да доживам дека некој бараше мене да ме тргне до улица, затоа што јас сум бил провокатор, пошто сум викал дека они 30 души поише го загадуваат воздухот од Скопје, него вардариште кој ќе се запали. Со самото тоа што блокираат раскршницава, сите коли, сите камиони што одат према цементара, према индустријскава зона во Пинтија, сите се блокирани, затворени, ондека кај порано кај што беше бриколаж, а и сега е бриколаж, ама од другата страна. И нагоре на кај царински складишта. И сега има баш чист воздух. И се, замисли сега им текне на други 10 души, пошто 10 души отидоа со коли према Вардариште, со полициска придружба, и сега да им текне на 10 души, ај сега ќе им текне да идат да блокираат другата раскршница. И им бил пријавен протестот. Кој го пријавил протестот, никој не каже. Кој организатор, никој не каже. Чиста, класична политичка манипулација игра. Вака сега, кога би ги уснимил сите овие онака у фаца, дел ги уснимив, пошто ми се дадоа да се расправаат со мене, јас гарантирам дека поише од половината ќе бидат на кутии на изборите. Ќе си земат 500. Затоа што ќе ги штитат интересите на партијата, на бојата на партијата. Тоа е. Што можам да приметам вака што е интересно, тоа е дека има еден со мајца со сонцето од кутлеш, поточно со она мртвачка глава со сонцето од кутлеш, а друг носи чадар. Демек двајцата се од другава страна, од националисти, не се они северџани да покажеле дека ете не бил партиски.
Па да бе, имитатори. Буквално смисли имитатори. Видела жабата конјот се подкова и таа кренала нога да се подкова. Само што поентата кај нас и таа работа и живеана, пошто таа работа кај нас помина пред 10 години. Со безврска блокади, со пленуми, со кој какви шарени револуционери и така натака. Тоа кај нас помина и живеана работа, народот ги знае веќе. Така, Ѓорѓе, тоа е. Протестот трае уште 8 минути. Сега е 8:22. Така да. Јас гарантирам дека они за инат се ќе стојат до 8:35. Навилена, загадувањето е пошироко од градот, не е само од Вардариште. Арно, ама најна удар се овие згради овде, кои се од вас проти Вардариште. Од овие згради овдека на протестов меѓу овие 35 души нема ни еден. И тоа загадување се шири на цело Скопје. Меѓу кои и покрај чадот од Вардариште се движеше и чадот од Дрисла. И исто така го загадуваше Скопје. Поточно овој дел од Скопје. Аеродром, Маџари, Ново Лисиче. И тоа. Сите ќе ве апсам, крајот ти се гледа, сите ќе ве ред. Ми звонат моментално. Не го прекинувам лајвот, колку сакат на трепки застанете, не го прекинувам лајвот. И така. Билјана, потпуно исто е како у Белград. Потпуно исто. Поточно, во Белград е потпуно исто како кај нас. Овие се сега бледа копија од што не знаат што да прават. Буквално од што не знаат што да прават. Оваквиот човек се иде у црква, например, еден од демонстрантите, го вика политички комесар, пошто до сега држеше говори одека. И сега си замина. Уште 5 минути. Точно е 8:25, а протестот на овие 20 души што остана од 37 им е до 8:30.
Види, бети, кога ќе им смрди на сите, пошто им смрди и сите знаат дека треба да се протестира пред институција која што треба да го реши проблемот, а не на раскрсница каде да се блокираат обичните луѓе, обичните граѓани. Затоа што ако протестираат далеко од институцијата, како например овде на оваа раскрсница, институцијата за животна средина, Министерството за животна средина, кај што овој Меджити одвлен, едноставно ќе ги игнорира. Него и така не го интересира ништо за овако, пошто он е министер. Не е битно што е за екологија, битно е министер. И него не го интересира ништо. Он си тера политичка кампања за избори. И сега фино лепо овие луѓе блокираат. Кого блокираат? Народот го блокираат. Зашто го блокираат народот? Ни сами не знаат. А со самото блокирање на раскрсницата, на другите раскрсници во градот на 100 метра лево и десно се прави колона од камиони на дизел кои што блокираат уште повеќе. Кои што загадуваат уште повеќе, се извинувам. Иначе, луѓето си се шеткаат. Буквална показ дека овој протест е политички и не е поддржан од народот. Од 100.000 жители, чекаме, 2 минути порано. 2 минути порано им студи изгледа. Ајде. Ете така, протестов заврши. Протестов заврши, у 6 имаат пак протест поручек, ајде, ете да може ќе бидат поише, у 6 поручек, мада денеска е викенд, тешка работа, дека ќе има баш ке врне. Значи, како да ви објаснам? Его, протестов заврши. Тројца викаат секој ден од 6. И тоа е. Фала што ме гледавте. Следете и понатака МК Информер. Вечерва се вклучуваме во живо од конвенција на ГРОМ, ЛДП, ЦЕР и Интегра. Тоа е негде околу 1 сат, околу 12 сат повторно можно е да имаме вклучување и од збратимување на две културно-уметнички друштва. Така да бидете со МК Информер и читајте МК Информер. Се гледаме. Пријатно. Свртиме вака малце да ви покажам како се разотидуваат сите 20 души и до гледање. Да е жива и здрава Македонија, да сте живи и здрави сите. Имајте убав ден.